Да, и сега они седат у прв ред на Ден на независност на, се извинам, на нивната северна, али на нашата Македонија. Луѓе што беа за Југославија. Чекај бе малце. Не знам, значи. Затоа ја такви коментари им пишувам. Ја им се смеам. Мислам, нема што друго. Они се дибеци, мислам, како ти кажам, ѓонови. Јас стварно. Они немаат чувство елементарно на срам, на етика, на морал. Тоа што сакаа да го направат, они го направија. А тоа беше да дојдат до вилите у Охрид, до бифтеци, до службени коли, до обезбедувања, до еден лагоден живот, до привилегии. До тоа дојдоа. Другото, ајде пред кооперација ќе им фрлат по едно пиво, ќе пројде гласањето. Не знам дали приметуваш дека они со 58 пратеника се политички евнуси. Тотално се нефункционални без Албанците. Значи, не знам дали приметуваш, они се тотално у аут, ко у офсајд се цело време. Таа бројка им служи само да се флексаат у местни комитети. У генералната политичка пројава во општеството, они се тотално неефикасни, нефункционални и не може да мрднат, они немаат ни бадентер, така? Да. Не може да донесат ни функционален систем.